Во среда започнува судењето на 74-годишниот штипјанец кој од љубомора со нож уби и закопа 79-годишна жена. Тој се сомничи дека во неговиот дом во Штип без нејзина волја ја држел БН, 79-годишна од Штип, а потоа со остар предмет и нанел убодни рани од кои починала, пошто телото го закопал во дворот. Полицијата истрагата ја започнала откако 84-годишната сестра на жртвата ја пријавила за исчезната. Инаку во претходниот период Штипскиот суд одлучуваше за неколку дела убиства. Едно од нив беше и убиството на плоштадот од Слобода, каде турски државјанин беше осуден на 17 години казна затвор за убиство на друг турски државјанин. Дел од неговите помагачи добија казна затвор од 5 години и уште едно лице кое доби казна затвор од 3 месеци. Штипскиот суд одлучуваше и за убиство на синот кој си ја уби сопствената мајка и доби казна доживотен затвор. Додека 7 години казна затвор доби зетот кој ги нападна братот и родителите на неговата сопруга и се сомничи за кривично дело убиство во обид. Во рок од година и половина на територијата на општината Штип се случија четири убиства и еден обид за убиство.